Здравейте отново. Тази сутрин продължава за бъдещето на Македония, за бъдещето и членство в НАТО и Европейския съюз. Включително и за отношенията между Македония и България ще разговаряме сега с нашият ексклузивен гост. Господин Никола Димитров, външен министър на Македония или на Северна Македония? Сега официално е Северна Македония. Така че вече вие сте министър на външните работи на Република Северна Македония. Така е, да. Харесва ли ви това име? Това беше едно прашение, що толкова дълго не влечеше назад. Практично заради това прашение бяхме заключени в чекалната. И в однос на НАТО, и в однос на Европската уния. И найдавме начин, како што знаеме, историскиот регион на Македония е и кај нас, во нашата Македония, и во Грција, и во Бугарија. И географската одредница укажува дека ние имаме дел од историскиот регион. Меѓутоа, тоа не не прави помалку тоа што сме во однос на македонскиот народ во Република Северна Македонија, македонци. Вие още от 2006-та, но и сега изиграхте основна роля в преговорите. Бяхте ли накрая готови на всичко, за да може Гърция да каже да? Не. Кај нас главното прашање беше да го заштитиме и да го афирмираме идентитетот. И мислам дека кога го почнавме тој процес, и двете страни не бевме свесни што ќе прифатиме на крајот. Тоа е еден тежок процес. И најлесно за политичарите е обично вакви тешки прашања да ги остават на страна, бидејќи се троши политички капитал на вакви прашања, не се добива. Ама долгорочно за граѓаните, за земјите, за целиот регион, мислам дека вредеше да се инвестира еден таков политички капитал. Нема поголема задача на дипломатијата од решавање на проблеми, отварање врати, градење мостови и правење пријатели, а ние бевме малку и охрабрени на ова од искуството што го имавме со Бугарија, со договорот за пријателство, со вниманието што се врати кон Балканот. Трудни ли бяха срещите ви с премиерът на Гърция, изобщо преговорите, които трябваше да водите, защото казвате, градим мостове, но на Балканите малко трудно е с мостовете? Ние имаме регион, што е много богат со история, ама малко мака мачи да создава иднина. И не беше едноставно да се стекне таа доверба. Имаше многу падни стани тука и напред-назад. Меѓутоа, желбата да се стигне до успех беше посилна. Може ли да се каже, че в момента разговарам с бъдещия президент на Македония? Ние имаме председателски избори. 21 април прв круг, 5 май втор круг. Съвсем скоро са изборите. Скоро се. Имаме на нашата страна, јас ја викам страна на надежта и на оптимизмот. Од другата страна е стравот и ровот. Имаме консултации со граѓаните, правиме анкети со други политички партии и многу скоро ќе се знае околу кој кандидат ќе се обединиме. Имаме многу квалитетни. Вие ще се кандидатирате ли? Па мене ми е чест што моето име се споменува како е можен кандидат. Тоа е голема работа. Питам, защото првото интервју, което Зоран Заев даде наживо, беше с спукана глава при нападенията на парламента в Македония. Питахме го тогава с бъдещият премиер или разговаряме. Той каза, да, вие давате малко по-окончив отговор, но и това може да се случи. На 6-ти този месец посланиците на държавите на НАТО подписаха с Македония протокола за присъединяване. Това ли е ключът към това Македония пък да остане цяла и да не се разпадне? Това ли е най-важното, което ви предстои? НАТО е организација што дава стабилност и безбедност. Едно семејство на демократи и на правни држави, каде што се почитуваат индивидуални слободи. Ние веќе 25 години се обидуваме да зачекориме кон Алијансата. Од 93-та е една декларација од Собранието во однос на НАТО. И за нас е ова многу важно, бидејќи е чекор, ја поминуваме линијата од која што нема враќање. Ние сме тука, ќе останеме, границите се овие,
Тръгнали сте вече на там, няма връщане назад, казвате. Но нещо много важно. Ето сега, за да тръгнете към НАТО, трябваше да се реши проблемът с името на Македония. Той е вече решен, Република Северна Македония. Кое обаче за вас беше по-важно? Договорът от Преспа или договорът с България за добросъседство? Двата са изключително важни договори. Първо успеяхме с договора за приятелство со България. Јас во една прилика се нашалив на поранешниот министр Коцијас. Му кажав, Никос, јас грешив, требаше прво со тебе да најдеме јазик, бидејќи со Катерина сега се гледаме многу помалку со Катија. Тоа ни даде нашиот министр, така? Да, тоа ни даде нас една самодоврба и храброст дека и невозможното е возможно. Двата се исклучително важни. Едниот со Бугарија отвори процес што е неверојатен, ако земеме предвид каде бевме пред само година и половина, каде сме денес. За мене нашите народи се толку блиски, да немаме пријателски и најпријателски односи со Бугарија е практично антиисториски. Предстои разговора за историята, защото той е изключително важен след договора, който подписахме за добросъседство, двете комисии, които работят съвместно. Но когато подписахте договора в Преспа, вие се отказахте от античната си история, нали така? Ние укажавме на некој начин поимот Македонија и македонско. Значи, една работа во Грција, врзана е со елинската историја и цивилизација и така натаму, а значи сосема друга работа во нашата Македонија, сега Република Северна Македонија. И практично најдовме начин идентитетите да не се судират, туку да бидат комплементарни, да можат да коекзистираат паралелно. Тоа направивме со договорот. Е, да, но реално се отказахте од претенциите към античната историја, към Александар Македонски. Таму исто имаме комисии, кои што разговараат, почна, има една сесија, скоро ќе биде втората. И таму ќе има, јас тоа го велам, растење. Отчитате ли го това като грешка през годините на слагванията, свързани с древната история на Македония? Јас лично, како граѓан, мислам дека тоа беше голема грешка и во собранието многу пати имам збрувано за тоа. Една, тоа беше одбрана на идентитетот, ама на начин што го урива идентитетот. Да. И тоа беше грешка и кон внатре, и кон надвор. Направивме една проекција лоша. Че опитвали сте се да защитите идентичността на Македонија, но по грешен начин, нешто което... Тоа беше она што го направи и предходниот лидер, нери Груевски. Сега Азиланд во Будимпешта. Особено пък като имаме проектът Скопје 2014. Аз за това питам, ако вие сте се отказали от тази древна история на Македония, заболя ли ви? Знаете како? Зошто беше грешка таа политика? Идентитетот значи автентичност. Ако Скопје 2014-та вашите гледачи, веројатно, многу од нив и го посетиле. С паметниците и с всички други згради? Па и зградите, и стилот, и така натаму. Мислам дека ние мора со автентични нешта да се гордееме. Со тоа, кои сме ние, со тоа. Тоа беше една авантура што не беше добра. Затоа питам дали ви е заболяло за едното, дали би ви заболяло ако кажете, че Гоце Делчев или пък Самуил са българи? Ние... Комисијата имаше 4 до сега сесии со станоци. Мислам дека има добар напредок. Сега скоро, пред неколку дена, има средба во Скопје. Јас им се обратив. Имам голема почит за тие луѓе. Ние што направивме? Историјата ја оставивме на историчарите. И ќе треба голема мудрост тука како да обезбедиме нивната работа да гради и да создава пријателство. И тука има две опасности. Едната опасност е ако нема резултати. Ако комисијата не даде резултати. Тоа ќе биде лошо. А другата опасност е оти за пријателство, исто како меѓу луѓето, така и меѓу државите,
треба разбирање за другиот и почит кон достоинството на другиот. Дали обаче ще има разбиране или не на темата история? Вижте какво каза само преди един месец Каракачанов, който е вице-премьер и министър на отбраната. Историята на днешна Македония е обща с тази на България до 1944. Ако откажат, няма да получат нашата подкрепа за НАТО и Европейския съюз. Ако откажете да го признаете това нещо, притеснявате ли се, че България може да ви е спирачка за Европейския съюз? Ние имаме много заеднички или общи моменти и личности и мислам дека тоа е убава работа. Дека тоа треба да се искористи за близкост. Е сега, за да биде одржлив овој однос и ова пријателство да биде вечно, нашата задача како политичари е да направиме да не може да се добиваат политички поени критикувајќи го другиот или нападјајќи го другиот. Оти, јас не можам да станам со вас пријател ако ви се заканувам и ако ве нападјам. И тука е вештината и мудроста. Но основните коментари бяха, че ако Македония се отказва от античната си история, тя трябва да придобие нечия друга и дали това ще е за сметка на българската история. Но нещо много важно. Изказването на Каракачанов, което цитирам, дойде след изказване на Зоран Заев, което е посветено на наличието и идентифицирането на македонски език след подписването на договора с Пресва, признаването на това македонците, да се наричат македонци от гърците, освен името на държавата, което става Република Македония. Та, основният спор, езика, ние на какъв език си говорим сега с вас, дамата? Па, близки не са езиците, то е очигледно. Пак имаме, ако забележувате, зборувавме за Балканите, пак много време зборуваме за историјата. Важно е, се разбира, овој процес бара самодоверба, и мислам дека заедничкото растење ќе биде кога ќе се свртиме назад, да се бидеме објективни и со самодоверба да гледаме кон историјата, вклучувајќи и општата или заедничката историја. И исто така треба да донесе и до прифаќање на реалноста. Кои сме ние денес, дека сме близки, дека таа близкост не може да се создаде со негативност, противопоставање, со закани, со кога се двајца, кога прво за соседи воопшто, а посебно за нас. Смятате ли, че тези комисии ще направят така, че да има компромис с историята? Компромис с историческите факти ще бъде ли направен, за да има тази близост, според вас? Јас имам голема доверба во комисијата. Има таму луѓе исклучително искусни. И наша задача е да обезбедиме политички простор за успех. Да. Тие ќе се работат. Се пак не казахте. Казате, че близки са нашите езици, но не казахте на какъв език си говорим ние днес тук в студиото. Е, па вие говорите на бугарски, аз говорам на македонски язик. Е, сега, ако се ставите вие на моје место, да, или јас, ако да речеме, говорам нешто за сакам да кажам, без меѓусебна почит, не можеме да бидеме близки. Добре, спорна е темата и с езика, и с историята. Има много моменти, които сме акцентирали през годините. Преди подписването на договора за добросъседство, което със сигурност е голямо историческо събитие, Иван Георгиев подготви една поредица, свързана с Македония. Нека да видим кратък отказ, след което ще коментираме заедно с външният министър на Република Северна Македония. Изпълнението на македонска музика е вековна традиция в рода на Стефче Стойковски. Горд наследник на дълга традиция, днес той свири в оркестъра на македонските радио и телевизия. Имаме братски фолклор, но двајца браќа, едниот е Митре, другиот е Петре. Пазите, што создава тоа, ако јас на моето дете му викам, слушай, бугарите имаат огромни рогови, зашто дека дојдува Татарстан? Мислам, до кај води таа политика? Защо обаче поколения граждани на Република Македония виждат България и българите именно по този начин? Още в 6-то отделение децата в Македония учат как българите били монголско-татарско племе. А когато славяните дошли на територията на Македония, те заварили античните македонци. Само с този урок на практика се обезмисля спорът за това, чий цар Самуил, например. Царството на Сал Самуил е на територията на Македония. Негова престолнина е Охрид. Значи тој, ако е бугарски цар, ако бил цар на бугарите,
Защо не е направил престолнината во Велико Търново? Или во София? Него е направил престолнината во Охрид, на територията на Македония. Децата тук учат за масови кланета и български съдебни процеси с стотици избити македонци по време на войните през 20 век. Хиляди си македонските евреи, изпратени на смърт от българските власти. Освен огромните паметници на революционери като Даме Груев и Гоце Делчев, в центъра на столицата стени издига и музеят на македонската борба, изграден по мегапроекта Скопия 2014. Снимането в музея е забранено. От кадрите, с които се здобихме, става ясно, че на повече от 6000 квадратни метра площ са разположени 109 масови сцени и повече от 150 двозъчни фигури от Сандански и Делчев през Чернопеев и Даме Груев до Христо Татарчев и Борис Сарафов, че дори и Никола Вапцаров и Венко Марковски. Не е пропуснат, разбира се, Иванче Михайлов. Двама от организаторите на Илинденско-Преображенското и Охридско-Дебърското въстание, братята Христо и Милан Матови, са сред увековечените с возъчни фигури в музея на македонската борба. Синът на Милан Матов и днес живее с спомените на гордата си фамилия. А ние му показахме фигурите на баща му и чичо му в новия македонски музей. Не познавам, това ми е съвършено непознат човек. За мен историческата истина е една. Нашето убеждение на хората от Струга, нашия род, е, че сме българи. Това беха хора, които заринаха себе си, за да спасат българското име. И това са абсолютни глупости. Баща ми никога не се е борил срещу българи. Ма не дейте дека, ма аз се чувствам осквернен. Защо? Защото за тая истина нашите се бореха. За тая истина се създаде и ВМРО-то. За тая истина се водеше революционната борба. Една е истина. Нема няколко истини. Една е истината, няма няколко истини. За вас как стоят нещата? В Македония думата българин обида ли е? Обида? Дали е лоша дума, българин? Абсолютно не е. Мислам дека ние имаме сега во година и пол неверојатен пресврт како се гледа кон Бугарија. На Балканот можете да гледате кон сите од ров, малку со страф, малку со подозрение, или можете да излезете, да се исправите, да подадете рака и да тргнете напред заедно со другите. Възможно ли е обаче това, когато за българите се казва, че са фашисти или че са татари? Това ще се промени ли в учебниците? Ова е една абсолютно, ова е една наследена ситуација. Комисијата ќе ги отвара и учебниците, се разбира. За да одиме напред не контра другиот, туку заедно со другиот. Значи ще се променят учебниците? Во услови ќе се работи на учебниците, комисијата ќе си прави препораки до телата што се одговорни за учебниците. Оти ние, како државна политика, не одговарали да имаме негативни погледи кон соседна Бугарија? Разбирам, че това е много труден въпрос, но ако се променят учебниците, историографията ще се промени ли? Това, което учените пишат, или ще остане същото? Ке пишуваат тоа што ќе го пишуваат, си имаат академски слободи, ама многу е важно да има едно отварање. Многу е важно да има дебата на тоа, по тие прашања. Јас сум сигурен дека учесниците во заедничката општата комисија за историја ќе имаат и семинари, ќе имаат и конференции, ќе канат и други луѓе. Важно е да ги отвориме овие прашања и на некој начин, ама ако само за историја разговараме, а не разговараме за култура, не разговараме за економија, не разговараме за трговија, не разговараме за напред. И затоа е важно овој дел да почне да се ослободува, да има резултати, да, за да се фокусираме ние на... Там с имената, от, знаете, живееме во светот ни е не многу сигурен и не многу предвидлив. Европа ни е зафатена. Време е во нашиот регион да си ги решаваме проблемите и да гледаме напред. Ние имаме еден регион каде има еден надпревар
во тоа кој има најславна историја, кој е најстар народ и така, а немаме доволно надпревар во кој има подобри плати, кој има подобро здравство, кој има подобро образование. Защото многу нешта се останали неизяснени во историјата. Кажете ми сега, имате възможност да се обрнете към българите, какво бихте им казали, може би пък като бъдеш президент на Република Северна Македония? Ние сме многу близки народи. Антиисторијски е да има било какви тензии и недоразбирање меѓу нас. Со мудрост и со храброст ќе си ги донесеме така односите да си се гордееме и да си бидеме со насмевка кој ќе ни текне нас на Бугарија и вам кој ќе ви текне на нашата Македонија, сега Република Северна Македонија. Добре, благодаря много за това участие на външният министър на Република Северна Македония. Тази сутрин продължава с рубриката Чети етикета. Останете с нас.